Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Ова мерка се однесува за сите видови на кредитни производи кои што ги користи и населението и корпоративниот сектор. Предпоставувам населението е повеќе заинтересирано за кредитните картички, минусните салда, значи апсолутно оваа мерка се однесува на сите видови на кредитни производи. Всушност за која одлука се работи? Се работи за промена на одлуката за методологијата за управување со кредитен ризик од страна на банките и штедумиците и со измената на ова одлука се овозможи поголем регулаторен простор, значи регулаторните барања станаа по-флексибилни, се со цел банките да бидат стимулирани да има овозможат на населението и на корпоративниот сектор по промена на постојните договорни услови. Што значи промена на постојните договорни услови? Тоа значи банката може да им даде поголем да го пролонгира периодот на отплата на кредитните обврски. Нема лимит во кој период, зависно од кредитоспособноста на самиот корисник. Меѓутоа, тука не застанува поволноста, понатаму може да биде и пониска каматна стапка, да го пролонгира купниот рок на достасување на кредитот или пак да одобри по поволен кредит со кој што ќе го замени постојниот кредит. Значи, самата одлука предвидува бројни поволности кои што банките сега се мотивирани со измените кои што ги направивме, да им ги понудат на компаниите и на населението. Целта на овој пристап е, значи, навремена брза реакција, навремена промена на договорните услови, за да компаниите не ни стигнат во нефункционален статус. Ние кога споруваме нефункционален статус, велиме дека тоа е кредит кој што се сервисира со големо временско задоцнување, односно со задоцнување повеќе од 90 дена. Целта ни е таму и да не стигнат. Но, паралелно со тоа, направи се промена и кај дефиницијата што е тоа нефункционален кредит. Значи, ако до сега нефункционален или, ајде условно да кажам, нередовен кредит, беше секој кредит кој што се отплаќа со задоцнување подолго од 91 ден, сега тој рок е поместен на 150 денови. Значи, самата одлука нуди бројни поволности. Очекуваме самите банки активно да пристапат да ја користат ова одлука, бидејќи впрочем, ваквото постапување е од интерес и на самите банки, зашто нивна цел е да помогнат привремено, бидејќи јасно е, сите се соочуваме со големи предизвици во овој период, да можат компаниите овој шок да го пребродат, да можат да обстанат на среден и долг рок и за да имаат капацитет со кој што ќе можат понатаму да ги сервисираат и да ќе само кратко кредитните картички спаѓаат тука? Да, дефинитивно. Да, споменав напред, нели, дека ова се однесува за сите видови на кредитни производи, добро, кај населението дефинитивно ги вклучува и кредитните картички. Имаше забелешка дека треба да бидете малку похрабри. Како во регионот. Не да им оставате простор на банките, туку да се наложи тоа да го направат замрзнување во рокот 3 месеца, одлагање и така натаму. Добро, да појаснам. Значи, прво треба да знаеме која е законската надлежност на Народната банка. Значи, Народната банка нема законска надлежност да пропиша неплакање на обврски кон банките. Тоа што можеме ние да го направиме максимално, а тоа случајно го направивме, отидовме со максимално релаксирање на условите, на регулаторните услови, за да ги стимулираме банките тоа да го прават. Меѓутоа, суштински гледано, значи, сметам дека овој пакет кој што ние го понудивме со регулаторната измена е и многу поповолен толку ефективно се примени, зашто не зборуваме само за замрзнување на обврските во рокот 3 месеци, туку зборуваме покрај за одлагање, кое што може да биде и подолго според нашава одлука, промена на другите услови, каматна стапка, вкупен рок на достасување на кредитот, терминот на нефункционалните кредити го променивме. Така да мислам дека пакетот кој што е содржан во одлуката е многу поширок од само привремено замрзнување на обврските. Немаме време многу, само уште едно прашање. Народната банка да ја замрзне цената на еврото на 61.50,
продажен курс на банките за да не се покачуваат влезните цени на производите? Видете, ние имаме стратегия на дивизен курс на динарот, која што значи стабилност на домашната валута во однос на еврото. Ние таа стабилност до сега ја гарантираме и понатаму ќе продолжиме да гарантираме. Флуктуациите кои што сега се гледат кај средниот курс се навистина минимални, бидејќи ние сме тука како централна банка со ова адекватно ниво на дивизни резерви кое што го имаме да одговориме во секој момент доколку е потребно за да се задржи стабилноста на курсот на денарот во однос на еврото. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.